Животот во Швајцарија не е мет и млеко, ќе каже нашиот соговорник Сократ Пандев од струмичкото село Турново, кој после 12 години работа во Тугина одлучил да се врати во родното село и да си започне собствен бизнис. Неговата фарма со овци денеска број околу 100 висококвалитетни грла. Швајцарија како Швајцарија е добра земја. Добри се заработувачките, ама никој од нас не ги кажува давачките. Колку се трошотите таму за живот. Јас живеев таму со моите два сина, снаите и внуците. Тие си зедоа станови, си имат своји работи. Јас и супругата решивме да се вратиме. И никогаш нема да се покајам зашто сум се вратил. Бидејќи, почнем со 20, со едно окно сега ги имам 4 полни. Првите овци ги зедов од Здравје Радово, сорта Асав, зедов романовки за јагне, кои исто се добри, ама имав еден мал проблем кој што дојдов до мелезење, мешење на кочот со Асав, и затоа морав да ги отсрам. Асафот како Асав сум задоволен и од принос, и од јагне. Сточарството бара дисциплина и посветеност, но и секојдневна работа. Овците треба да се добро згрижени, редовно нахранети и прошетани, за да возвратат со квалитетно млеко. Во работата има и помошник, малиот Марко, дете од соседството, кој по училишните часови трча во фармата на дедо Сократ, за да провери дали овците се на број. Преку летото, дека се собира храна, имаш 8 до 10 максимум работни часови, што е нормално време во Швајцарија. Нормално време во Швајцарија 10 работни часа. Периодот од октомври, од кога ќе заврши сеидбата, имаш 2 до 3 часа дневно. И плюс, ако ги изводиш на, бидејќи моите се шталски или полушталски, не знам како да ги кажа, после ќе видите надвор, имам електрична мрежа. 2 до 3 саат. Еден час са бајле, еден на планина и еден на вечер. Молзењето е машински, е сега кој е молзењето, имаш 4 до 5 саати работно време, повеќе не. И испаше, ако излегуваш не испаше, 2 до 3 саати, за да ги фати сончева енергија, бидејќи овцата без сончева енергија не може, због Д витаминот, кој ти е многу го имат потреба од девитам. Видовме тука дека имате еден специфичен, да речам, вид на овци со кафеави очи и кафеави овциња. Велите дека сакате сите да ги направите такви, тоа вие целта да ја постигнете. Пошто се разликуваат тие од, да речам, од другите сорти? Дали квалитетот на млекото е подобро? А кафеавото уше го имате видено, тоа е исто Асав. Првото јагне кое ми се ојагне овде, се вика Миле, попознат меѓу луѓето како Миле, ми меѓу дечињата. И желба ми е да ги имам скоро сите овци со кафео, да биде бренд, еден вид на бренд, со Асав со кафеаво уше. Разлика во друго нема, знаеш, кога ќе... Да. Кога секој што ќе сретне овца Асав со кафеаво уше, кафеави очи, ќе знае веќе дека потекнува до оваа фарма. Овчарството не е високо профитабилен бизнис, вели нашиот соговорник, но обезбедува сигурни приходи за потребите на семејството.
Тој им порачува на младите од руралните средини. Наместо да трошат илјадници евра по одмори, да вложат по сигурна иднина за себе и за своето семејство. Колку е исплатлив, не знам, ама јас би му препорачал на секој млад граѓани на Република Македонија, наместо да взимат кредити од банка за одмори во Израел, во Грција, во Турција, нека си подигнат кредит да купат 25 до 30 овци, за него и за супругата имат сигурен живот, сигурен пласман и екзистенција за живот. Добро, освен овци имате и шарпланинци чувате. Ќе одиме да ги видиме малку подоцна. Велите, овци без шарпланинец не бива. Па видете, јас во Швейцарија возев 2 години мотор. Јас бев возач. Втората работна место ми беше возач во Швейцарија. И кога го возевме в Бернандино, скоро во секоја куќа има бернандинец. Ако не жив, живо куче бернандинец, имат икона од бернандинец, дали на зид, дали на порта. Во Германија го имат германскиот овчар или попознат кај нас како вучак. Па зошто ние македонците да го немаме шарпланинецот како наш бренд? Шарпланинецот е символ на македонското сточарство, на Македонија. И секој овчар би му препорачал да се чува шарпланинец. Едно што ги чува и многу е верен. Поверно куче нема од шарпланинец. Овците ги молзат машински, бидејќи внимаваат да не се пренесе било каква бактерија при допир со раце. Млекото е со висок квалитет, а сирењето се произведува според биостандарди, по стара формула, без додатоци и без хемикалии. За производството на сирење, павлака и урда е задолжена сопругата Марина. А во квалитетот и вкусот се уверивме и ние. Млекото го взима кора птарница. Дел од млекото оставам, имаме домашен производствен погон. Супругата си произведува сирење, урда и добро е. Прво, кога се вратив, имав многу технолози. И сите, кои ќе се слушнеш на телефон, ти кажуваат дека имаат биорецепт или еколошки рецепт за сирење, за урда, посебно за сирење. Кога ќе дојдат тука кај мене, од чантата ги вадат или од джебовите нивните зачини или нивните химикалии. И на една случајна средба во Овче поле, кај господинот Зико Георгиев, му ја кажа вистината и зошто бев нервозен и он ми се насмеа и вика, јас ќе ти ја дам мојата технологија. Тоа е со векови овчарско дете, овчар и денеска мислам дека нема веќе овци, бидејќи има проблем со работната снага. Иначе Зико техника, технологијата на млеко, на сирење, ја има наследено од дедо, татко, па тој. И сега мене ми ја даде. Како добар кухен пријател. И успешно се произведува сирење. Значи, произведувате биолошко, мислам, биосирење, еколошко, да, без хемикалии? Никакви хемикалии. Никакви хемикалии. За своја душа или го продавате? За своја душа и за своји луѓе. И за своји луѓе, моментално. Бидејќи, сега кој ќе фати вркината, немам услови за чување. Господин Сократ, планирате ли да го ширите бизнисот? Па бизнисот, моментално сум во фаза на селекција. Бидејќи, како што кажав, првите овци ми се земани од Здравје Радово. Тие се не се веќе во кондиција. И се борам да извадам барем уште едно или две легла, да извадам женски приплод, за да имам во следната година и следните 2 години да бидат само кои ќе дојдете повторно, да видите само млади овци. А и друго би ви кажал, од 50 до 60 грла добри овци е исплатливо за мене и супругата. Повеќе не. Максимум може да одеме до 70. Бидејќи тие се овци шталски и барат и хигиена, барат и храна, барат и се. А денеска дојде времето, работник нема.
иако помалку разочаран од состојбите во државата, од нефункционалноста на системот. Сепак, овој човек е среќен што се вратил во татковината. На функционерите им порача. Државата, наместо да дава субвенции, јас би препорачал уште денеска и од овде, нека нашите министри, кога одат низ Европа, наместо да шетат по ресторани и по плажи, да се сликат со нивните брендови, нека прашат како живее социјалниот свет во Швајцарија. Еве, јас лично доде ки ја кажам. За во Швајцарија да бидеш во Биро, поточно во германскиот дел под Рав, во францускиот дел под Шумаш, треба дневно да бараш најмалку 10 до 12 фирми. Да одиш, да се понудиш, да ти удрат печат, дека си барал работа. А кај нас во нашето биро има луѓе по 20, по 30 години, одат еднаш месечно, само да се пријават да користат социјално, да користат здравствено, да користат пензиско. И каже ми сега, нека ми еден дојде да ми каже, која е сега разликата меѓу Швајцарија, дали Швајцарија е толку сиромашка или ние сме толку богати, социјалците или овие во бирото да користат. Па наместо тие пари, они да ги користат за здравствено, за социјално, кои имат и ниви, имат и куќи, имат се, и работат, и тоа ќе го кажам јавно, работат, а под бирото се пријавуваат. И кој ќе дојде денеска кај мене, од 7 сато до 11 сато ми бара 2000 денари. Дневница. Кажи ми каква е ова дневница. Дали е тоа во ред? А државата, кој би ги скратил нивните пари, здравствено осигурање или пензиско, нека ги даде на сточарите, па они да дојдат да работат не кај мене, кај било кој, кај земјоделец, кај сточар, е тогаш државата нека помага на тој начин, на нас сточарите. Не е во ред. За мене некои работи уопште не се во ред.